Американскиот председател Доналд Трамп на спектакуларен начин ја продолжи изборната кампања со вчерашниот митинг во Санфорд, Флорида. Додека доаѓаше на бината, им фрлаше маски на поддржувачите, изјавувајќи дека му е драго што се враќа во трката од неговата матична држава, дека нивните молитви го полнеле со енергија, поддршката го правила понизен. Трамп демонстрираше енергичност, веројатно сакајќи лично да покаже дека се чувствува добро по победата на коронавирусот, вознесено чувството на илјадниците присутни на митингот и да демонстрира предност пред опонентот Бајден, кој го нарекува куваше за спаниот Џо, иако во неколку анкети последователно во две сојузни американски држави Бајден е во водство. I went through it. Now they say I'm immune. I feel so powerful. I'll walk into that audience. I'll walk in there. I'll kiss everyone in that audience. I'll kiss the guys and the beautiful women and them. Everybody. I'll just give you a big fat kiss. Трамп со гордост зборуваше за направеното изминатиот мандат и дека во следниот има програма што Америка ќе ја направат уште поголема. Митингот во Флорида, еден од четирите закажани за оваа недела, се одржа на неполни три недели до изборите на 3 ноември. Неколку часа пред митингот, шефот на лекарскиот тим на Белата куќа Шон Конли издаде сообщение во кое се известува дека Трамп е негативен на коронавирусот и не е заразен за други лица.